Почитувани дами и господа, добре дојавте во 8 мартовско издание на Утринско еспресо со Златев и Боцевски. Денеска јас домаќин сум јас, Ивица Боцевски, и повторно одиме со нашиот редовен петочен гостин, Сотир Костов. Сотир, добре ни дојде. Добре ви најдов, да сте ми живи и здрави. Ја користим оваа прилика да го честитаме празникот, 8 март. Празникот кога го прославуваме стремежот за равноправност помеѓу жените и мажите, посебно еманципацијата на жените и борбата тие да си го заземат своето место во општеството на исто ниво како и мажите. Таа борба трае веќе подолго од еден век, до некаде стигнавме, но остана уште предолг пат да се изоди, посебно кај нас во Македонија. Се уште, за жал, имаме ситуации каде што на работното место жената се соочува со еден стаклен таван, армиран стаклен таван, кој што не може да го пробие. На словото, на законите се гледа дека може да напредува, меѓутоа не напредува. Исто така примањата помеѓу мајчините и жените се разликуваат, за жал. Мајчинството во Македонија се уште не е регулирано на начин кој што ќе возможи баланс помеѓу кариерата и приватниот живот на жената, и ќе оне возможи заради мајчинството незината кариера да биде онеправдана за разлика од кариерата на незините согенерацијски врсници кои што доаѓаат од другиот пол. И други бројни професии каде што се уште важи она дека е машка професија и така натаму. Борбата продолжува, солидарноста од наша страна е загарантирана и се надеваме дека секој нареден 8 март ќе се приближуваме полека до овај порив, нели, за еднаквост, целосна еднаквост помеѓу мажот и жената. Сутри се согласуваш ли со мене околу заклучоците? На почеток. Ајде. Кај мене одам на влада и матриархатот. Ја и не сакам као млад дечко да те прашам кој влада е кај тебе, знам ке се правдаш, ке почнеш да се со раменјата врткаш. Кај мене матриархатот владе, ја тврдам дека жените владеат, него ја вака би рекол... Меѓутоа, ова што констатирав, мислам дека е точно. Точно, да, во секој случај. А среќен 8 март за сите жени во Република Македонија. Јас просветителски ќе го почнам денот на жените. Тебе и на Златев ќе ви поклонувам по една книга, Пета поред што ја издавам, не сум јас автор. А тоа е Македонското народно творештво, показателка за степенот на умственото развитие на народот и огледалото на неговата душа. Автори се професор доктор Наташа Котлар Трајкова, професор доктор Валентина Христова Миронска, професор доктор Лилјана Гушевска, професор доцент доктор Бранислав Светозаревич. Ве молам, книжулево, ако може да го фокусираме. Ова е книга издадена од мојата невладина организација пред 2 години или 3, кога славевме 106 години од зборникот на браќата Миладиновци, направивме една прекрасна јавна трибина. Дори сега собравме парички да издадеме. Боцески, повели за тебе една книга. Благодарам. Еве на една на Злате ќе му даеш, на Злате му посакувам добро здравје и што поскоро да се врати во Лидер, бидејќи кафето без него не ми е баш како што треба. Ајде сега да одиме. Добро е ова. Ајде да одиме. Добро е ова. Значи, одиме ин медија срес, нели? Да, во центарот на метата. Тргнавме со 8 март, тргнавме со родовата дискриминација. Сотир, ја има ли во македонската политика? Ја има, како? Каде ја гледаш? А прво во навредите кон жените. Нека ми простат. Еве, нема да ги именувам. Убав ден е, женски ден е, денеска нешто ќе пивниме, ќе мезниме. Нема да одам толку остро, ама ја мислам, правите навреди веќе кон господјата Ванковска и кон господјата Селяновска се упатени, незаслужено. Ја не можам, ја не ценам луѓе што прво не ценат дами. Значи, тоа не се джентламени. Битката нека остане, Боцески. Значи, политичката арена е крвава, под наводници, метафорично кажано. Ама дај бре, бидете джентламени, бре, дај, немојте ад хоминем да навредувате, особено кога се работи за некој дами. Мислам, ова не се упатувам комплекс. Не, јасно ми, јасно. Него вака во прво лице на јавност и го кажувам, ја не знам како може такви навреди да давате, едната била ваква, другата господја била таква. Не, тој се на две прекрасни дами, секој имаме различни симпатии кон нивната обштествена дејност, кон нивната експертиза, без разлика каква е, можеме да ги прифаќаме, можеме да не ги прифаќаме.
треба да војуваме боцески со нивните ставови, со нивните погледи, нивните ракурси на работите како они ги сваќаат, дали се исправни, неисправни, дали се прифатливи, еве за мене или се неприфатливи. А штом ќе навлегнеме во навреда на личноста, на карактерот, па ако сакаш и на табиетот, ја мислам грешиме и дефинитивно докажуваме дека сме тешки балканци и ништо ни джа од джентлменство. Од друга страна, па мора ти кажам, па најтешките балканци што сум ги запознал јас и кои што се дел од моето семејство, па почитуваат жени. Да, браво. Се мора ти, значи, балканец, да, точно, балканец знае да биде горштак, така? Да. Знае да биде крут, знае да биде тежок, меѓутоа... Е, балканец и не е негативно, ама да, сега ми дојде меѓутоа, прво тоа назвора. Меѓутоа, дури прифека, кога, дури кога прифека, таков, нели, крут, горштак и така натаму, дел од карактерот мора да му биде и почит кон секоја жена. Горштак само... во Шведска, во Ирска, во Велика Британија е светиња. Така да. Е. Е, па, ај да навлеземе повторно во оваа тема. Мислам, на самиот старт на кампањата, јасна мета е професорката Силјановска. Да, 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 се гледа, се гледа. И ќе одиме, понатаму, меѓутоа, зошто е проблематично кај незе? Не, прво го нападна на изиниот сопруг. Сега Благоја диши малку подобро, подобро диши, и еве, од ковидо, дека таа има контакти, дека таа нема да донесе изолираност на Република Македонија, ете се, сите се фокусираа на незе. Повели се прашањето. Да, значи прашањето ми е токму тоа. Кај незе се судрија од една страна родова дискриминација, од друга страна генерацијска дискриминација. Да. Се обидуваат еден прекрасен термин од македонскиот јазик, баба, да го искористат во една негативна конотација. А од каде овој порив кај КСДСМ? Не само пред се КСДСМ, меѓутоа веќе гледаме еден подтекст кој што излегува од кампањата на владеачката партија, од штабот на Пендаровски, за жал, кој што оди во една лоша насока. После ќе демонтираме еден друг политички момент, меѓутоа е прво ова. Зошто? Мислам, каде е витештвото тука? А витештво очигледно нема, ама ќе се бориме до последен момент, до последен здив, оној филмот што беше, со Валери Каприски, да. И со мојот љубимец Ричард Гир. Ме подсети кога го употреби зборот баба, да ви раскажам една кратка приказна за мојата права Анастасија. Ја факт е дека сум воспитан од мајка ми и татко ми, Бог да ги просте, починати се, ама мене карактерот ми го создаде баба ми Анастасија, која ме чуваше. Значи, тоа ми е бабата по линија мајка ми. Моите беа млади правници, градеа кариери и се знаете, чува бабата или дедот. И дедо ми... Даде, немаше и толку градики тогаш, нели? Па и немаше, да ти кажа. И немаше опција. И јас сум од баба чуван. Е, сеја, бидејќи бев палаво дете, често ме подчукнуваше мајка ми, карактерите ни се слични, е, сеја се гледам себе си како реагирам. И ја бев плачко и сето ги плачев кај баба ми, баба му реона. И знаете што ми велеше? Ми каже, внуче, иш да не се секираш, додека сме живи се учиме. Ке научиш и мајка ти нема да те деба, ја ке ја искарам неизе. И јас овом го преснав на странците, кога првите мои книги во 2004 година за локална самоуправа на New Public Management и петте практикуми ги издадов преку МЦМС. Клековски многу ми помогна, ево оваа прилика го поздравува. Да, вчера ми беше гостин. Да, не го знаеш тоа. Ке го гледам вечер. Се подсекам на тоа и во Холиди им беше презентацијата. Еден од странците се дрзна да ми објаснува што е Long Life Learning. А ја му раскажав приказката за баба ми и му викам, извините господине, ова се има случајно пред 30 години. Мене баба ми ме научи што е целоживотно учење, бидејќи од мал ми викаше, внуче, цел живот се учиме. На грешките се учиме, некој пат на тугите, некој пат на нашите, и викам, ја пред вас знам. Еден громогласен аплауз тогаш во ход на презентацијата добив. И, значи, замјање поимот баба е светиња. Ама види вака се ја ти кажа. Тој господин што ја нарече Силјановска баба, има комплекс. Тој господин е Спасов. Тој господин има комплекс кој се вика Ѓорѓе Иванов. Тој господин, кога Ѓорѓе Иванов стана председател, а тие беа лични другари, плачеше или малешевски речено ревеше заедно со еден друг господин. Ево, ветив нема да зборувам имиња, ама не можам да реагирам. Ти ме наведуваш. Добро, ајде, слободно. Заедно со еден друг господин кој го има истиот комплекс, а тој е нано ружен,
Кога по втор пат Ѓорги Иванов стана председател, тие во хор плачеа. Иако и СДС и ВМРО се им даде и дипломатија и овие места, како се викат, амбасадорски, и генерални секретари, и така натаму, и така натаму. Значи, нека си проучат они двајцата, или ево само Ѓорги Спасов, која е улогата на бабите, дедовците во нашето општество, создале генерации и генерации, и не туку навредуваат. Да, изненади Ѓорги Спасов како еден интелектуалец, зошто влета со една таква лоша колумна на стартот на... Се е смислено, Боцески, немој да бидеш наивен. Да, бе, не, ти си паметно момче, да, ама малко, ти си господин, да, веќе искусен на твоите години, доволно искусен, немој да мислиш дека е тоа случајно. Не, се е договорено, имам ја некои информации, ама си ветив дека ќе објавам после изборите. Значи, сега дека... за сега нема да ги откриете? Не, не, дека во дуели нема да влегувам. Гледаш ме, нема во студијата кај да, што се разправа. Да. Не, тоа го оставам на политичарите. Да видиме како се тија. Мислиш, лесно ни е нама аналитичарите кога се маваме по студиите и кога паѓа, што се вика, не, метафорично кажено. Да. Е, ама ја имам едни сериозни информации дека во еден кабинет направени се планови како рейтингот на ВМРО да биде срозен, добро, како неговите кандидати да бидат напаѓани со сите дозволени и недозволени отровни и неотровни стрели, и тоа се двојца странци, амбасадори во Република Македонија, и тројца државници, носители на врвни функции во Република Македонија. Отом, потом би рекле. Значи, една група новинари од 25 до 30, кој наназад некој направил анализа, и колумнисти, и аналитичари, наназад 10 години, 15, имале сладки парички од фондациите странски, ги собрали и им рекле да ги оправдате сега парите, ВМРО не смее да дојде на власт. Поединостите со име и презиме после изборите. Да? Да, да. Ти ведува, ако треба и во лидер. Не, зашо ова е ново за мене? Ова е еден момент кој што ми е така... Не сакам да влијам сега на изборната трка, си го ветив тоа пред 3 месеца. Добро, и пази, тоа денеска, може да има, се вака искрено зборуваме, затоа што имаме сериал. Сега, добро, ја ти сме малце поискусни. Да. Кога таква работа успеала, Сотир? А не успеала, ама знае да направи бели. Да, штета знае да направи, знае? Да намали разликата и знае да ги обрни работите, да ти кажам. Ама овој пат, види, изборната трка, изборите, изборните кампањи се бран кој или те привлекува или те одбива. Ако како сурфер знаеш добро на даската да тераш, ловиш, да тераш, и ќе ја добиеш битката. Ама ако брановите те расталасат, ќе паднеш од даската. Значи, ова е метафора од Жак Сегела. Човекот од кој ја го учев и уште го учам политичкиот и социјалниот маркетинг. И јас не ја представувам метафората како моја, ама баш е така. Ти може би добро ќе запловиш, јас од лево ќе те мавнам, еден аперкат, ти од десно едно кроше, ама во ребрата и долу, подолу, во меѓуножјето, недозволени ударци во боксот со вела, и може би ти ќе излезеш. Тоа, знаеш како е, кога стана збор за вакви работи, мене тоа ми личи како да се ме во еден базен со, да, ајде не речем, со смрдлива кал. Па да, овие не сите. Не сите, него еве овие што ги викале таму, така? И се што може да прават? Може да се бањаат во тој базен, може малце да подплокнуваат околу базенот, ама нема да стигне тоа до мене. Нема да се залепи на некој друг, ме разбираш? Себе си ќе се избербата уште повеќе. Па ако ќе размислам подлабоко, може би си во право да ти кажам. Затоа што не ја гледам целисходноста таа. Има некој демички има. Е се, околу тој базен вчера проработи. Вчера видовме како дури зовре, ако можам да кажам. Значи, беше објавена на вебсајтот на неделникот Фокус, рано утрината, една вест дека професорката Силјановска се сретнала со Ковачев, европлатеникот од ГЕРБ, и тоа беше ставено во некоја конотација дека таа е неконзистентна во незините ставови, односно дека едно зборува во земјата, а друго зборува вон земјата,
И тоа беше оставено исто така во конотација дека во Букурешт таа се сретнула со него и дека сега тука се случуваат некои работи под маса, што би рекол ти. Значи, веднаш по тоа, не проверка на факти да ви е факт чекери што взимаат грдни пари да. За да глумат вистиномери и така натаму. Туку, мери, вистиномери. Да, туку едноставно луѓе кои што се заинтересирани да ги следат состојбите, видува дека станува збор за вест од 2019 година и дека после таа средба од 2019 година Ковачев излегол и кажал дека професорката има различен став и во однос на договорот и во однос на македонско-бугарските односи, ја нападнал и истовремено го пофарил незиниот против кандидат. А после тоа една цела серија изјави каде што тој ги поддржува изјавите на Стево Пендаровски, по кој што тој се прослави овие години, како например дека како беше она, дека Гоце Делчев бил бугарин, не знам, так, и така натаму. Меѓутоа, она што е фрапантно е што целото предпладне Социјалдемократскиот сојуз и штабот на Стево Пендаровски се обидуваше да направи вест од ова. Беа бомбардирани агрегаторите, беа засилувани вестите, значи една невистина. Пази, вчера беше 7 март. Имаме колку? 62 дена, така да изберите? Или помалце? Не, 48 веќе. Не, не. Не зборам до вториот круг, така? А, да, плюс 14, финал, така е, така. Да. Сега моето прашање до тебе е, добро, има ли таму пилот во авионот? Значи, има ли, Боже, сад. Која е анализата? Како дошле до обидот? Зошто овој напад? Ебе, тоа е прашањето. Што се бидува да сторат за тоа? Ова се невештите македонски спин доктори, кои се трудат да го имитираат. Кембел, мислам се, викаше спин докторот кој го прослави Тони Блер од третиот пат. На, Алистер Кембел, добро. Алистер Кембел. Ама многу се невешти. Инаку да знаеш, тој беше овде и во Македонија, во Александар Парас, на прехрсна дебата обука одржа, ја имам среќа да присуствувам. Они не е така страшен, иако се посрами со Иран, Ирак, што се случи тога со војната. Збориме за Блер или за Кембел? Не, за не, Кембел. Кембел. А, добро. Е, се овие нашиве, ги видов ја, таму имаше луѓе од штабот на СДСМ, тоа беше Савова, и дајде да не ја кажува. Добро, јас не ја ти дофи, ја беше поканет на тоа. Дури беше и директор на поштите, кој беше, што беше? Макрадули. Макрадули и тие, сите да не ја кажува. И се ова, они тоа не ве што го применуваат. Ама глед се, ја ќе ти изненадам. Ја и вака ќе речам. И да се сретнала. Господјата е познат голем хуманитарец, па веројатно сакала малку да го почовечи тој човек, кој, прости ми Боже, кој ќе почне збори против Македонија, се претвора во едно политичко зверче, што одма ми текнува на Аристотел, кој рече дека човекот е политичко животно, иако некој телмача дека тоа било човекот е политичко суштество. Ама еве, јас метафората зверче политичко ќе ја земам и се разобличува, не личи на човек. Го видов ја во Благоевград, кој бевме да отвараме клубот, нема, тоа е човек неофашист или асал фашист и да се сретнала, а знам дека не се сретнала, еве ти објасни да не повторувам, значи таа направила некоја убава работа, малку од малку да му дахнове позитивна енергија, да ето, го врати на патот на меѓучовечките односи, а не односите карактеристични за една живинарска фарма од Орле. Енде! Значи, ама, пак те прашувам, значи, да. Што е целта, не ми ја отслика, што сака да направи? Целта да ја оцрнат, целта да оправда црната кампања и целта да кажат дека еве таа ти убаво кажа, ти во твоето прашање и одговорот неконзистентна дека. А добро, едно зборува, друго прави. Она што никој од нас не го разбира, која е целта на СДСМ, темата Бугарија да ја враќа во етерот. Па таа тема ќе ги закупа. Ама зошто ја враќа? Па таа тема ќе им биде погребална тема. Зошто? Мислам во да. Во метафорично. Е па нели се еве да речеме ја и ти да ја кроиме стратегијата, тоа ќе оттргнеме, така? Во секој случај, кога ја сакам стратегија, моите да клиенти да победат, ја дебело размислувам која е стратегија. Да. И денес, како некој време ми дадеш, ке кажам нешто, како се работат тие работи, добре, така зборуваме за тоа, завиткана форма, пошто за најетот па и без пари не се дава. Добре, а ја во овие мои серијали,
ете, имам една желба, вистинскиот политички маркетинг, социјалниот маркетинг, брендирањето, персоналното брендирање, да им го доближам како на публиката, така и на кандидатите. Прочемо, денес ми тргнува еден сериал во Нова Македонија за македонските состојби, Homo Politicus versus Homo Transitionis и така натаму, и тоа го правам про боно, за да идеме мојата теза да докажам дека политичката култура во Република Македонија е на многу ниско ниво и ни треба да прескочниме еден културолошки јас, кој е најголем. Во политичките партии постојат три јаза: работен јас, организационен и културолошки. Овој третиот е најопасен, бидејќи ако културната матрица не се ја смениш, ако не направиш нова парадигма да е сообразена со демократската матрица и со сите принципи и вредности на плурализмот и демократијата, од тебе политичка партија не бива, а најголем број партии и политичари кај нас работат со застарена матрица од оној систем. Така да, на тој план не знам што по-конкретно би ти кажал, или па ајде грепкај, не бе, провоцирај. Значи, ке дојдеме до таа тема, значи, предпоставам дека сега се кројат стратегиите. Која ќе биде стратегијата на позади на Стефчо Екимовски? Ова е нагаѓање. Стратегијата на Стефчо е, видите, Стефчо Екимовски не е за подценување. Не, никој не вели дека е за подценување. Само прашувам која е стратегијата. Стефчо Екимовски долги години на политичката сцена, он дебело размислил дали да се кандидира или не, му превагнало дека тој ќе му значи ревитализација на партијата и да виде колку е партијата жива, бидејќи пратеници избега, долго време не беше замрзната на еден начин, слипер партија и така натаму. Добро. И лично мислам, он тоа до многу вешто го прави. Ете, ја прегрна или го прегрна од Интегра, му помогна и едноставно он докажа дека е способен 10.000 подписи да собере. Е, сега ќе видиме, ќе го достигнели на нивото на Нано Ружин, дали ќе достигне нивото на Љубе Бошковски, одам високо погоре. Иако, малку ми изненадува, деновие треба да му се јавам за интервјуата што ќе ги правам со кандидатите, ќе кажам една нова техника, никој во Македонија не ја работи. Он некако одма се прогласи за победник, ама вака вика: ќе ве победам, се обраќа на ВМРО, и ќе те победам, Христијан Немицковски. А не му е не противник само ВМРО и Христијан Немицковски. Он, за да стигне до ВМРО и Христијан Немицковски, треба некои други помали противници да победи. Така да, тој вокабулар малку ми изненади, да видам искрено. Добро. А стратегијата од на онлайн не можам да насетам која ќе е, иако мислам тоа ќе биде стратегија на враќање во живот на Гром. Се надевам нема тој да ми замери. Ало кој е разлога ќе одиве надворешна политика? Каде ќе крои, во кој танец? Оној па се обидува на што те подсетив. Јас сум најмаркантниот политичар. Он ќе оди на тоа дека има добра реторика. Добро. Значи, он и логосот и патосот, па и етосот, иако со етосот има мали проблеми, му се на завидно ниво. И он дури и ќе влегува во некои кавгаджиски дуели, бидејќи мисли дека е супериорен и на моменти покажал дека е супериорен. Добро. Но од другата страна ќе налита сега и малку на пожилави кандидати, противници, и мене ќе ми биде здоволство да ги гледам. А стратегијата на професор Банковска? Да обрашам за Стефчо. Значи, колку и да кажува дека он веќе е победник, мене ми личи дека тоа е погрешна стратегија. Добро, зашто? Вистинските победници работат и на крајот кога ќе дојдат пред да се искажат на политичкиот Олимп, Монт Еверест, во зависност, или Европскиот Мон Блан, или кораб. Добро. Е, тогаш кажуваат дека се победници. Тогаш кажуваат. Добро. Да, малку однабретувам, мислам, не знам. Добро, Ванковска? Ванковска, мојата драга пријателка, за многу обштествени работи со истомисленичка, по
впрочем, заедно се боревме 17, 18 и 19 година по площадите и улиците и пред събранието. Тоа е един много интересен спой. Меѓу Ванковска и Левица. Добро. Спой на врвен интелектуалец и признат професор домашно и надворешно со една партија чиј симпатизер и јас сум не кријам, ама ќе кажам градација тие симпатии. И мислам дека спојот, нека ми прости, и Ванковска и овие од Левица не е баш најсјаен. Зошто? Таа, ќе ја чуеш, покажува скромност. Таа покажува прекрасен вординг. Знае да се закачи. Левица е борбена партија. Левица се стрит файтери. Значи, уличните пачи. Еве, борци. Добро, и? Значи, Левица се чевлари и крше компјутерџи. Ама се симпатични на дело од избирачкото тело сега. Тоа, ако некој не сака да го признае, ја како аналитичар, кој нема влакна на јазикот, го кажувам и затоа имам и многу луѓе што ми се љутат за ова. Али, ја гледам малку подалеку од сите нифи и ти кажам што гледам. И малку таа спојка мене ми е не баш најдобро избалансирана. Таа се што ќе добие, они со еден гес или тоа ќе изгубат, или тие нешто што ќе добијат, таа нема да оправда, бидејќи знам дека не е ни насилна, знам дека не е ни радикална како личност. И ја се прашувам како таа спојка ќе се одрази во политичката арена на председателската битка. Посакувам се најдобро, посакувам добар квантум на гласови и да видиме докаде ќе се искачат. Тие се поскромни од Стефчо и од Пендаровски, не кажува дека ќе победат, ама посакуват да победат. Посакуват. Едно е да посакуваш да победиш, едно е однапред да се прогласиш како победник. Тоа ти мислам многу добро. Добро, а Таравари најави дека ќе барали македонски гласови, што му значи тоа? Кај Таравари ќе ми помогнеш малку сум... Ке помогнам, ајде. Не дефиниран кај те. Зошто? Еве, ќе ти кажам. Човек кој на еден начин ја изгуби партијата, ја доби коалицијата. Ај шо ја доби коалицијата, фронтмен го истакна и сега е кандидат за председател, кој е голема чест да ти кажа. Голема чест е да си кандидат за председател. Добро. На Република Македонија. Сега ти со растурена или поделена партија одиш во политичка битка, од старт тоа е минус. Ама имајќи преди дека него потпора и грб му даваат ветер во грб, му буткаат три партии други, тоа се анулира некако. Добро. До тука ми е симпатичен и го поддржувам и, што се вика, навивам во битката Таравари Османи за него. Ама имам нешто што му забележувам, а тоа ги истакна трите услови за коалицирање. Малку ги помеша он председателската битка со парламентарните избори. Не. Не се прави така. Председателски избори се председателски избори, парламентарни избори се парламента. После ретерираше. Бидејќи албанската коалиција, чиј представник е тој, се надева дека со најголемата победничка партија на изборите ќе направи коалиција. Ко видува дека малку се засилија, ко видува дека малку отидува напред, па оп, не важи. Ретерира. Ама моето остро аналитичко око или мојата сонда аналитичка, тоа го забележава моите алваджиски тефтери. Дека истрчаа со услови. Не, ке си ја сработиш домашната работа, ке го победиш Османи, ке се легитимираш пред делот од избирачкото тело албански, е после ке дојдеш да преговараш. А вака, на невидено, он постави три услови, од кои мислам еден ретерираше се, откаже од еден, и рече дека лошо бил сватен, дека Јасно. Не е баш така. А Бујар Османи е пред, дојдеме на пауза? Бујар Османи. Па види сега, ја ме провоцираш. Бујар Османи е најавтентичниот кандидат. Зошто? Е, чекай полека, ця, дери. Упс, Бујар Османи е најоригиналниот кандидат. Бујар Османи е најспособниот кандидат. Зошто? Бујар Османи е најдокажен. Па тој така вели. Аха, па не ли го добро. Како да само тој работел у меѓународни тела, меѓународна политика, ја мислам дека он уште беше во Бел Малтин Мантил, кога ти со дипломатија се бавиш. Кога ти беше... Ајде со политика. Кога ти беше подпредседател, се малку тебе те подкачам. Ајде, подкачам слободно. Кога ти беше...
после подпредседател на влада за евроинтеграција, да, беше дипломат. Кога ти ни светот одеше, се обидуваше и во голема мера успеваше да донесеш некоја инвестиција, да запознаеш нашите политички фактори со странски, економски политички фактори, море во онаа кризата се покажа, што се покажа твоето хумано лице и така натаму. Mm-hmm. Ево, тоа не е било ништо. Бујор Османи бил најдобар. Значи, ево, да лоше и сите други пред него не чинат. Пази, една плејада, председатели, премиери, он ги фрли во кош. И таму, значи, како ресайкл бил, ако направиме, они не постоеле. Затоа ти тргна вака, а ти вака ме гледа си вика сега што е работа? Баде што е, што зборува? Значи, Бујар Османи фали, ја многу работам на синдроми и комплекси. Има еден синдром, се вика јас па јас. Не. Кога ке една голема партија се уште, ама полека се грицка, дуј ке те предложи за председател, ке ја уподребеш парадигмата ние и ке почнеш. Ние во Дуи, ние Тимот, ние ова она, и малку од малку, ако го видеш светлото, барем далеко или поблиску до тебе на победата или едноставно на првата фаза, ќе речеш, јас имам една мала скромна улога во тоа. А он кажа дека он ја просветлил Македонија, дека он на Македонија и донесол благодети, убав живота, ваму луѓето по контейнери одат храна и добра, облека бара. Добро, зашто не го избра? Не го избра овој, нели реко Али Ахмет? Види, очајнички потес на Дуи на Али Ахмети и тоа е прв погрешен, не, прв погрешен чекор беше кога не знаеше што да му одговори и најлошо му одговори на Мицковски после лидерската средба и од тогаш професорот ги работи, да не кажам како што ги работи. А ова е изнуден потек на Таравари, зато Таравари е понапред од Османи и од други. Изнуден потек на Али Ахмети од Таравари, кој се кандидираше за председател. Да не заборавиме, дека они 10-15 години верглаат консензуален, консоцијативен и не знам како. А кандидат за председател, а потоа вела таква демократија. Абе, малку да прочитава, па што е делиберативна демократија? Па да пробавме со таа демократија, па ја таа демократија пред 20 години ја работев на локално ниво и така натаму. Па партиципативна демократија, а после додат. Они не знаат дека најголемата придобивка на демократијата си изборите, они ја создаваат, ама најголемата разлика помеѓу диктатурите и авторитетните системи се битката, значи, убавата со добри средства на мнозинството и малцинството и корелациите нивни, постигнатата или не хармонија. А они обратно, малцинството да го владее мнозинството, па бадентери, па ова друго за вработување како беше? Да, можна ли е тоа? Кое? Колку може долго да трае таква работа? Која работа сега? Малцинството да го контролира мнозинството. Е, па еве, доаѓа крај. А, добро. Изборите неговото величество народот ќе им покаже дека не може да владеат тоа. Не може. Или не, ќе им покаже дека не се господари во Република Македонија. Да бидам по-специфичен. Го користам нивниот јазик, ја ме приметуваш? Да. Не, не, јасно. Те молам. Сега, види, сега, ќе мораме да идеме на една куста пауза за нашите спонзори од некои 3-4 минутки, а потоа се враќаме во студиото каде што со Соти родиме со стратегиите на најизвестните учесници во вториот круг. Пендаровски и Силјановска и Максим Димитревски, исто така го забравивме. Еве не повторно во студиото на Радио Лидер, почитувани дами и господа, следите мисијата Еспресо со Златев и Боцевски. Наш денешен гостин е повторно Сотир Костов и повторно стратегии тука кроиме. Сотир, стратегијата на Максим? Не, ние не кроиме се уште стратегии, бидејќи се... Нагаѓаме, ајде. Нагаѓаме, се трудиме да видиме дали има некои стратегии и дали се соодветни. Види, кај Максим ќе бидам многу искрен, може би и ќе те изненадам. Ајде. Од човек и партија од која очекувам да биде звезда на изборите, изненадување, значи звезда изненадување, некој па стратегијата не можеш да ја дофатиш. Еве ги ти кажам, синоќа Максим успешно ја преживеа Оливера и Винвин. Добре. На еден момент дури ја замрзна. Така да. Мислам дека знам за наша Македонија и Максим максимално ќе го искористат расположението кај народот. Од, ке почнам од лево,
што оваа власт 7 години ништо не направи на патриотски и родолюбен план, тие заедно со ВМРО ДПМН ќе предњачат. Одма тука на спектарот се прелева социјалата. Добро. Каде Максим изјавува: ние се бориме и ако добиеме договорба ќе докажеме дека Македонија, тоа е ќе ја направиме Македонија самоодржлива, значи вториот столп е социјалата, првиот е патриотизмот, а пази во основата јасно, и Линден човекот јасно се изјасни. На бугарите лекции им држеше. Да те подсетам и на грците и на србите. Да, јасно, тоа одеше. Гледавме, да. Е, сега, после социјалата, тој кажува дека има многу, многу работи кои прво треба да се поправат. Како викат англичаните, американците, фиксат. Се поправат, а потоа да се тргне во, се мисли, здравство, образование и така натаму, да се тргне на добар пат. Лично мислам дека Максим и знам за наша Македонија се трудат и дај Боже да успеат во тоа, да ја достигнат атмосферата од 94-та, нешто што направи Гошев со Демократска партија, од 98-та и 99-та, па дури и 2000-та, нешто што направи моја алтернатива на Васил Топурковски, значи алтернатива. И добро, она што беше НСДП или ВМРО, па не е тоа, и може би ќе му се позлати на Максим треча среќа. Не негова треча, него првиот пат, третиот пат небидна. Се сеќаваш? Добро. Четврта рековме, еве го новиот пат. Третиот пат небидна. За жал и алтернатива со своите 120 000 гласи, со своите почетни успеси не успеа, па небидна и повтор пат, третиот пат, ја од се срце му посакувам на Максим и знам за наша Македонија, која детално ја проучувам веќе година и кусур, уште кога беше движење. Добро. Не заборави, јас со Максим соработував прекминатата година, јавни трибини правевме за народни херои, за слободалској револуција. Значи имаш конфликт на интерес. Имам колку сакаш ја такви конфликти. Ако е тоа конфликт, ми тери. Па е, сум ја учесник у политиката, не сум учесник. Добро, ама се. Сум ја учесник во обштествените работи, сум. Сум ја присутен на јавната сцена во Македонија, сум. Треба нешто да работам? Работам. Готово. Сите други ваши инсинуации паѓаат во вода. Добро, ама се. Значи, мораме да го констатираме. Така. Да, и се согласувам. И лично мислам, ако реши две задачи домашни добро, со задоволителна, да речам, добра, врло добра, одлична оценка, а тоа е поставување на партиска инфраструктура, за која нема многу време, и исфарлување, или ајде не исфарлување, него појавување на јавната сцена еден способен тим, лево и десно од него, намерно не кажувам зад него, него од него, а тој ќе почне од тогаш да ги води, да биде. Добра, што тој лидер. Овие... Само малку да завршам. Ја мислам дека он е идниот партнер на новата коалициона влада после изборите. А што правиме со мобети веде като е, да речеме, тројански конј кој што треба да ги собере гласовите и да му ги однесе на СДСМ? Аја вак. Јас колку лично го познавам Максим, а мислам дека доволно го добро познавам, тврдам со сиот мој габарит аналитички и не само аналитички. Добро. Ако сакаш и она шесто чуло, дека тоа не е точно. И ја ќе дадам еден заед. Не дај Боже ако тоа се случи, јас ќе се самоказнам со отсутство од јавната аналитичка сцена од минимум година до две, ако сум жив и здрав. Значи, тоа се случи со Тито. Не забораваме, од оној систем ми е пријател и соработник. Синоќа го гледав Мисовски, не ми наприкев како се однесуваше кон Влачев од ВМРО ДПМН и затоа ќе бидат казнети. Со Мисовски сум соработувал 2006-та. Еве ти конфликт на интересите, што кажуваш. Ги тренирал на СДП. Једина лева партија што сум ја тренирал. Али синоќа ишне ме бендиса како настапуват. Ама знаеш како? Се чувствува отсутството на Тицко. Го нема Тицко. Отиде во пензија. Сакаш да кажеш дека тоа е по... Те чекам. Па, се подобар во проценките од овие што ги спомна? Па, гледај го на само интервју и ќе видиш. Го гледаше на само интервју кај Гоце Таа. Не, не, не. А најди го од после, види го, ќе видиш дека
и тој е многу пореален, ама едно него сфатив ти тоа. Постигна успех, 7 пратеници, и тоа е тој феноменот, еве овде сум го напишал, избори 2006-та. Да, тоа е пиесет, да. Види, да. Тој 7, ВМРО па 6. ВМРО да помане. Останатото, и дом еден, да. Еве ти, да, дом еден, еве ти ја коалицијата македонска, во никој случај уценувана од албанскиот кампус. Од 2008 па наваму, во секој случај беа уценувани. Сакаш ВМРО да помане, сакаш се да сама. ВМРО да помане, многу малку попушташе, ама попушташе. А СДСМ даде се што можеше да даде, па се го даде и интегритетот, се го даде авторитетот и се случи тоа што и се случи. Го знаеш, оно е во Чикаго пред 3 години. Ете тоа и се случи на СДСМ. Така да, мислам дека Максим Димитриевски нема да направи таа грешка доколку постигне успех на председателските и на парламентарни избори, да се врати во СДСМ, за кој велиме дека се распаѓа. Па, еве, јас тврдам дека по сите шафови СДСМ се распаѓа, а сега ќе те изнедам, ќе те шокирам. Не, му ги критикуваат позициите за референдума, те ме подсетуваат гледачите и слушателите. Кој не греши, бе? Дали си ти безгрешен? Никој од нас не е безгрешен. Ајде, тоа ја најмалку. Да го земеме камен. Не, не, ја, а ти си, се уште си надежен ти, немај така. Ја можам да кажам дека сум поранешен грешник. Али без разлика си, имам и јас свој грешник. Така. Па ајде да земеме каменот и да фрламе, да видиме. Ама право да се погледнеме себе. Значи, тогаш во тој момент тој може би така мислил, ама да не забораваме, тој не учествуваше во срамната промена на името. И едноставно, ајде да видиме сега како лидер кога ќе се појави, кои грешки ќе ги направи. Значи, тој тогаш бил во едно друштво кој го напушти пред 2 години, ако не и повеќе, сега не му бројам на човек. Значи, тој видел дека тоа друштво не е за кој, да, да, јасно. Какво го сметал. Е, и кога човекот беше под ковид, види што му направија, се покажа нехумани кон него. Така да, тешко дека тој ќе се врати во тоа друштво, не реци никад, никад. Лично, она што ја го чувствувам за него, тврдам дека он ќе седне на зелена маса со многу чисти намери да договара коалиција за едната влада на Република Македонија со поголемиот брат, поголемиот победник на изборите парламентарни, ВМРО-ДПМНЕ. Тука некаде ја гледам. Добро. Зашо су многу критикувани левица, која или ќе биде поддржувач, значи ВМРО напа од 2006-та, или зошто па и да не влезе во владата, иако тоа ќе оди тешко. Тоа ќе оди тешко. Па со програмата која што ја особено во делот на дворешната политика, ја не гледам како, како би се вклопила. Каде ти гледаш заеднички точки на било која албанска партија со програмата на СДСМ? Па 7 години си владеја, едни влегуваат, други излегуваат. Сега, да не ги имелува. Едни влегуваат, балкански автобуси, кој ако ќе му текне влегува, значи, и влегува. Регионалната, европската, светската политика е во моментов таква каква што е. Да. Сега, место за платформата на левица не гледам во, во надворешната политика. Се согласува. Во националната безбедност. Да. Е, сега, прашање, сега, нормално, да имаат шанса да влез во владата, ќе бидат практични и прагматични, тука сум убеден. Да, меѓутоа во моментов, тоа е едно. Второ, колку години му треба на ВМРО да помане да израснемо партија способна да преземе власт? 8. Да. Прашање дали 8, може би повеќе, така? Не, повеќе. Така? А на 8 да дојде на власт? Да. А не го положи испитот 98. Добре, јасно, јасно. Со не, се согласам, него, се согласам. Со задоволителен 2+. Е, па тогаш ще прашувам колку, на овие колку време ќе треба. Тука си право. Тука веќе ме разоружуваш. А знаеш како? Кога се преговара и се договара за интересот национален и државен, некој работи ќе се замрзне. Од некој работи ќе се откажеш. Ја тука гледам преговарачки можности. Ај сакаш нешто да ти изненадам? Најде, изненадиме. Ева. Најде. Познат сум ја како антинатовец. Познат. Да. Овак. Ја прифаќам реалноста дека сме во НАТО. Ја прифаќаш. Сакаш ли да ти кажам, иако ова со големо образложение после победата на ВМРО да помене, ќе го кажам, јас ќе објавам дека за доброто на ВМРО да помане, времено ќе се дистанцирам од ВМРО да помане, да не им штетам со моите искази за НАТО, која е воена организација, која моите братуџери, братуџерки, тетки и тетиновци ми ги бомбардираше и со уранијум ги загадуваше, и ја такви не сакам,
И за да како аналитичар познат близок до ВМРО ДПМН, јас времено ќе се дистанцирам само и само партијата да не трпи штета. Еве ти го наличен план како една единка која сака на опцијата за која се залага да помогне. Ај се ова, знам за тебе не треба, ама за некој од гледачите и слушателите да го преведам. Не може некој да ја седне левица и да ја каже: овие, овие работи времено ќе ги замрзните. Од програмата ова, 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 што ви е за прогресивна Македонија, развојна Македонија, социјална Македонија, од уставот и вашите залагања за вакво, такво, праведно со она, одиме заедно во битка. Јас така ја гледам политиката. Политиката е комуникација двонасочна. И ако некој, а тој некој е помалиот, е во заблуда, поголемиот, ќе го замоли заблудата да ја тргне. Не гледам тука ја ништо лошо. Добре. Ама ја гледам еден друг проблем. Што? Ја ќе го разочарам Робеспиер. Ма проблем е во комуникациите во постава. Што ти значи тоа? Затворене. Само социјални мрежи. Преку социјални мрежи ја комуницираме. Е, ај са, значи, може ли така политиката? Не може. Не може. Е, па добро. Тоа јавно ќе му го укажам кога ќе имам прилика, ќе му понудам и нему еден интервју според Пруст, и ќе му, кога ќе сакам сите негови позитивни страни да ги истакнам, и ќе му кажам дека политичар и лидер мора малку повеќе да се отвора, мора со секого да разговара, а не печати да удира со чевел и да крши компјутер. Добро. Ја и понатаму се залагам како трета партија за левица, знаејќи дека тие многу почесни намери за државата и нацијата имаат од некои албански со партии. Со тоа што... И се поевропски. Со тоа што сега ќе ставиме, прашањето е како секоја партија која што се појава, прашањето е дали ќе преживеат. Да, е, види, тука сум многу разочаран, Ивица. Браво, зошто? Помлаци па ти текнува. Е, па види, пред избори да ти се случи раскол во партијата, пред избори, двојца председатели на совети на локална самоуправа да ти дадат оставка, да ти набројат десетина градови каде што има недоразбирање на локално ниво. Тоа треба да седнеш, да проглазиш викенд на расчистување на работите во партијата и да, да ги расчистиш. Ај сад додиме на големиве, СДСМ. Што СДСМ? Со која стратегија ќе одат? СДСМ, со која и било стратегија да одат, гуват. Зошто си толку категорични? 7 години. Ева, лака сум напишал. 7 години доста е. 7 години доста беше. Да, ма многу си категоричен, тоа е прашање. Вака, паднаа на сите испити. Добро. Паднаа. И сега вака. Многу ми е криво, ја оти за дамите, не зборам, кога тие не се присутни, ако сакам нешто да кажам што не ми се бендисува Кајнев, уна вечер на дуел, во само вистина, гледам девојченцето од комунизмот, социализмот, значи Сонја Дракалска поранешна, сега не знам како се вика, претеничка на СДП, кога ја прашаа кој е најголем успех на СДСМ, атмосферата во автобусите, ја кажа. Не знам дали го виде тоа. Га, слушнав тоа, малце ја миша. Не знам дали го виде тоа. Кој... Е, ја одман направив во тоа коментар, да? Вици, ако со не знам коректни односи, да. Значи ја знам повеќе од 40 години, ми била активистка во младинската организација, во социализмот, комунизмот, потекнува прекрасно семејство од Малешевијата, од Беро и така натаму и така. Ама кога ќе те прашат кој е вашиот најголем успех, да кажеш со стојбите во автобусот, па влете и другата дама, она Абдуи, ајде бе ти се молам. Абе, ајде, абе дај проекти. Соговорникот им рече: дај ми проекти, наведи ми, сега дали ја фати неспремна или шо, со стојбата во автобусите. Демек за време на ВМРО се тепале колеле, а сега не се тепале колеле. Па оној ден имаше тепачки, па оној ден имаше со ножеви бодење и така натаму. Ама тоа не е проект. Тоа е губење на социјалниот капитал што го изгубивме. Тоа е што децата си ги пуштивме, не ги воспитавме. Тоа што домашното воспитание затаи, првата институција на секое демократско општество. Не, добро, но се враќаме да, на ова. Да се докажам. Втората институција е образованието, школата. Нели зборуваме стратегијата која ќе им биде? Е, па не ми давате ве вие да излегува? Е, па стратегијата нели? Ој, па ти. Да, јас сум. Ајде. ЕУ, НАТО, до сега идеме, така? Или нешто друго гледаш ти? Види сега, стратегија. Они се најевропска партија. Е, они се најнатовска партија. Пошто? Па нели гледаш и они патат од парадигмата јас, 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 па јас.
они не влеваме во НАТО. Плејада политичари и гарнитури работеа за НАТО и за ЕУ. Плејада. Да. Искрено веруваат дека Пендаровски има пат до победа? Веруваат они. Па, како? Во, е па тоа е што некои луѓе у политиката не може да го сванат. И кога губат, и кога се фаќат од стоте сламки за најслабата и пропаѓат, они велат дека победуваат. Тоа е... Не, ајде да го склопиме. Како двете лица на Јанус. Како мислат дека да победат? Ја мислам дека... Мислам само они знаат. Јас мислам дека мислат вака. Мислат вака. Дека Стево Пендаровски веројатно има поширок рейтинг од СДСМ, така мислат. Дека добија далеко повеќе гласи од партијата. Да. Дека ќе се приближи многу до професорката Силјановска, па дури дека ќе води, така зборуваат. И дека потоа во вториот круг ќе направат една преширока коалиција каде што ќе се отворат кон ДУИ, кон другите албански партии, ќе го отсрнуваат ВМРО да помине како партија со опасни намери едно друго и тоа ќе му даде нему начин да мој па замрсен да победи. Не, ця, давањето албански гласови на Стево Пендаровски. Осте се тоа. Губење влада. Дали е ова што нацртав е горе дело тоа што го така они да размислуваат веројатно. Не можам со сигурност да ти кажам. Добро. Не сум во нивните глави. Ама добро, дека, сега гледаме. Ние не смееме да го изгубиме СДСМ, иако ја важам, дека наводно, не ги сакам, дури некој велат, ги мразам напротив. Сега, кој ќе го доживеат овој пораз, ја ќе им дам рака помирење и ќе се обидам да им помогнам да станат една од најдобрите опозициони партии. Тоа редко кој може јавно да го признае, тоа сум јас, Сотир Костов. Нам ни треба јака опозиција левичарска. Како велиме, ајде, малку дујевија да видите опозиција. И они не сакат. Тука ќе го видиш тероризмот политички на Али Ахмети, кој се кажува голем лидер, а во суштина не е, беше голем стратег до како се викаш, лидерската сила. Од тога што е примат, му го презеде еден професор со име Христијан Мицкоски. Јасно. Е се таму од име. Ајде. Значи, зошто излегува ВМРДПМНЕ со професорката? Види, тоа ќе мораш нив да ги прашаш. Не, добро, не сум во тие процеси вклучен. Без разлика како... Оној пат, не сакам да се повторувам, мислам, дадов еден добар профил на професорката, па дури мислам од сите аспекти, и од аспект на експертиза, и од аспект на личност, карактер, па ако сакаш и табиет. Значи, тоа им е стратегијата ним, дека бодат со личност. Да. И тоа да со личност која што е... Овој пат многу попозната на јавността, која за овие 4 години у собранието држеше лекција за ученичиња. Да, ти тврдам и ово ти го сваќаш, треба да го објасни. Не, не, не треба. Значи, не треба. Од право и од политика држеше лекција во собранието и мислам дека, што и да кажеме, ќе испадне дека премногу ласкаме. Значи, експертизата на професорката е докажана. Таа сеја само треба да се фокусира на избирачкото тело. Кое? Ова. Добро. Лака. Ова му го советувам и на ВМРО ДПМ. Што да. Значи тоа у превод, кажа? Сега ќе ти кажам што. Да малку под наводници го занемари противникот главе. Доста се бавеше со него. Го нацрта, го разобличи, можеме да употребиме го на царот е гол, да. Го видовме, срамотилаци од царот и од владетелот, тоа е СДСМ и ДУИ, и сега, бидејќи деновите очекуваат тик-так деновите одат, да си се фокусира на главната работа, зошто постојат изборните кампањи. Зошто? Изборните кампањи постојат да исконтактираш со избирачите, со добра алокација на ресурсите, луѓе, финансии и време, со минимум употребени, значи, ресурси, постигнеш, се представиш, ја даде својата политичка платформа, ги представиш своите лидери и носители на листи и се обидеш да добиеш оптимален број на гласови. И некој ќе ми рече, кампањите не менувале ништо. Не е точно. Кампањите има зашто си постојат, тоа ќе ви го каже и Бонгран, тоа ќе ви каже и Жек Сегала, тоа ќе ви каже и Кембел Алистер, мори и Американската школа, и така натаму, и така натаму. Ако ВМРО во најголема мера го направи ова, фокус на избирачите, а ВМРО тоа и го прави со последните свои две кампањи, ова е Македонија за сите, и промени,
од тебе зависат. Значи он на мене, на тебе, на децава се обраќа. Ама сега во битката на арената не треба да биде вовлечен во кавги, во расправи, велам во еристика и они еристичките трикови што ги има 38, а ја уште 4 сум измислил, они се дадени од Аристотел и од Шопенхауер, ја книга напиша флагите во политиката, и ако денеска не ми дадите шут карта, може би следната емисија неколку трикови ќе ви кажам со кои се служи СДС, а има контратрикови. Е тие контратрикови, нашата опозиција, која треба да ја осветли, да го осветли образот на Македонија, да ги употреби и да се ги гледа избирачите. Да види каде е социјалата, да види каде се маргиналните групи, да види каде се пензионерите, да види зошто во здравството се случува тоа, нема лекови и не умираат, да не кажам што не сакам сега морбиден да бидам, да види зошто немаме учебници во образованието и така натаму. За земјоделците и така натаму. Кога тоа ќе го направи, ај на добар пат тоа ВМРО да помогне да го направи, ќе биде победник на парламентарните и на председателските избори и ќе се ја направи да се надеваме на добрата влада. Значи, за мене стратегија, фокус, а кога ќе се фокусираш, кога ќе му даде значи на избирачот, ти самиот по првиот закон и најјакиот закон на брендирање, покажуваш различност. Значи, бренд, број еден, лидер во политиката, не е да си најдобар, да си различен, поинаков од другите, и јас да те препознаам тебе како различен, и твојата различност која треба да е со личност, со карактер, со политики, со мерки, со проекти, да ме привлече. Еве ти га победничката формула на ВМРО ДПМН, т.е. на опозицијата, а стратегии, техники и тактики, некој позатворен круг ќе збори. Ај само за крај. Зар дојдовме до крај? Да, и тоа дебело. Дури го надминавме. Леле. Ај, пенали? Која е твојата, како ќе изгледа табелата после првиот круг? А, збориме за председателски? Да, па малку ме избрзуваш да ти кажа. Епа, мораме сега да влезе. Јас такви прогнози давам кога ќе бидат кандидатите прифатени. Еве во моментот. Знам, ама кога ќе бидат прифатени? Прифатени се. Овој пат ви кажав. Имаме табела реална според целокупната слика што ја правиме и имаме табела посакувана. Добро. Одиме со реалната, ајде, таа е најинтересна. Реална. Ма тешко ми е, знаеш. Не се, ги чекам грешките од кандидатите. Добро да е, бе, бе чекам, во моментов да изцртаме. Падовите и успоните ги чекам. Ајде во моментов, прво со ја преби посакувана. Не, посакуваната забравија се. Сега во емисија сме каде што... Ајде. А добро, мајко му... Еве вак. Силјановска, number one. Добро. И за незе немав ја проблеми. Добро, број 2? Ја за број 2 имам проблем. Имам проблем ја за број 2. Добро. Не си сигурен дека е Пендаровски? Не сум сигурен. Ама тука да ќе застана. Дури по една демонстрација на сила со подписите? Па. Добро. Види, па не е толку зафрлање е СДС. Добро. Останало нешто од организација. Окей. И види, подписите се посебна приказна. Кој друг го загрозува него за број 2? А мислам дека го загрозува Максим. Добро. Мислам дека го загрозува да беа обединети да имаш еден албански кандидат и албанскиот. Али вака не, добро. Вака не. Број ти... И сега, број ти... тука да застанеш, да кажеш, број нема, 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 нема да ме силуваш. Надоле како би ишло? Але немај сега да ме силуваш. Таравари или Османи? Таравари. Па Османи? Па Османи. И потоа? Нема тука застанува. Е, како да застанеме? Па Стефчо е победник. Тешо, ели, ја ќе ме победам. Значи, добро. Дај да видиме некој дуел. Па не лекате, ќе ме викнете пак. Па тогаш да расправаме, а не вака сега ќе ме фатите за збор, иако јас не истрачувам вакви прогнози. Добро. Не истрачувам. Реалноста ми кажува дека во кампањата ќе се направат грешки. А партиите, слика ги цениш? Но... Абсолутен победник во МРО. Добро. Не? Второ место, аплицираат за второ место СДСМ, ќе ти изненадам, СДСМ, Македонскиот кампус, СДСМ, знам за Македонија и Левица, во Албанскиот кампус, изедначена борба меѓу опозицијата и ДУИ, блага преднос на опозицијата. Ама, ова ќе биде нивелирано од мене, кога ќе ги видам кандидатските листи, добро, кога мојата формула, број на кандидатски листи,
предпоставена излезеност од кампањата, ќе видиме кога ќе го објават бројот на избирачкиот список кој треба да е меѓу 1814 и 1790, така информација имам од ДИК. И кога ја мојата формула ќе си ја направам, опасниот донт, јас ќе ти дадам некој пово добри табели, кога гледам ти инсистираш и сега утре нема така да биде, е, сотири лош прогнозија. Не, така да криштата. Ја никој пат не сум били прогнозија. Има шанса да влезе уште некој во собранијето, освен овие сили? А не знам шо ќе биде со Алијанса за албанците. Mm-hmm. Ако одат посебно имача. Добро. Да, види, села да не го подценуваме. Он направи лоша добро работа. Добро. Он си ја скрнавеше партијата што ја создаде. А сакаш да кажеш, ако не идат со дуја, ако одат самостојно, може би има шанса. Има, верувај ми дека има значи, шанса. У македонскиот блок не. Ако не се обединат, добро, еве кој, Стојанче, а ако не оди у ВМРО, а Павле Трајанов, Демократски сојуз, Интегра, бројките нивни дават нешто. Ама ја ги советувам, одете кај победникот, како што народот се приклучува на победникот, одете, помогнете му вие на идниот победник, за да тој утре ви помогне вам. Јасно. Со директорски места, со заменик министерски, со ето, јавни и држани функции, да ви даје шанса да допринесете за Македонија и македонскиот народ. Или, пази, не сакам да навивам, или направете си коалиција. Исцепкани ги гледам овие Родина, и гледам другите партии, сега не на момент да ги спројувам. Каде таа смелост дека ќе победат, сега има избор, као до сега немаш. Те слоганите ги... Да, јасно. Иако една емисија, може би треба да направиме само за слоганите. Ама да ги исфрлат. Слоганите хажуват. Да ги исфрлат. Веќе се исфрлени пред слоганите. Добра, ама сега... Гледа ги билбордите и ќе видат. Јасно. Сите имаат. Вика, гледај СДС каде падна кај мене. Повеќе за сите. Тоа е повеќе за пензионерите што не им давате ни 5%, а за вас 78%. Еве ти го, падот на СДС. Сите дека слоганот не се има за сите, како дни е коруптивните филмови, е добро. Но... Е, Боцински, може би на крајот те разочарав, ама... Не бе... Има време, чекай. Боже, и то може да се промени. Ајде, па се менува. Ел, гледаш, ја, три партии на исто рамниште. Добро, добро. Смело, мора да кажам. Ја не би го направил тоа, ама ајде. Океј. Мојот, па ти си помлад, види, ти си попаметен од мене. Мојот инструментариум малце поинаку гледа. Добро, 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 затоа се разликуваме, да. Ајде вака, ајде се ја ти анкетирам. Ајде. Кој ти е прв? Вам. Да. Кој ти е втор? СДСМ. Кој ти е трет? Левица. Кој ти е четврт? Макс. Еве вака. Ти си не, хладам. Зборим, не, пардон, пардон. ВМРО да помане, СДСМ. Тука исто како тебе не можам да церам. Да. Дали се дуи или... Иначе одма ќе ти пружи вкладба. Дали се дуи или обединетата опозиција, не сум сигурен. Потоа на крајот се Левица и Максим. И Левица ќе има помош. Боцески, ако се случи тоа што очекувам, сега да вака биде 93 македонски кампус до 95, 27, 26, еве до 30 албански, ќе има чудни да резултати. Со тоа што, види, вечерта, по мене, вечерта, ако во 7 часот ДИК излезе со излезност од 900, над 950.000 избирачи, мислам дека ќе може во штабот на ВМРО да помене да отвара шампанско. Значи, ова мал се посмела, еве и јас. Еве едно ќе ти кажам. Да. Излезността пред ДИК ќе ја знае штабот на СДСМ и штабот на ВМРО. Другите ќе се блиску, како и за резултатите, ама нема. Они таков систем на проток на информации брзи од избирачките места и во право си, а па ДИК ги озваничува тие проценти, си во право дека ДИК ќе го прогласи тоа. Ајде да видиме. Ја покрај се очекувам добро излез. Покрај се. Не, зборам. Ако излезноста на 950.000 избирачи... Реално зборам против мојата изјава. Ако излезноста на 950.000 избирачи... Знаеш што сум запишал? Сега чекай, тога тук нешто ти кажам. Само малко нешто ти кажам. Една секунда. Ај излези Македонија на избори. Од една песна. Да, да, знаеме, дека тоа го... Е, па види, Боцевски... Не треба да цртам. Ако сега македонецот, не треба. Турчинот, јасно. Србинот, Вавот, јасно, не излезе, јасно, албанецот, јасно, кога ќе излезе? Јасно, во право. Почитувани дами и господа, мораме да ја затвараме емисијата, иако мојбето за секој сладок и убав и долг
и прекрасен со Сотир Костов. Повторно ги гледа на стратегиите на, за председателските избори, има зашто да се благодаруваш. Долго време не си во јавност. Не секој така мисли. Се знаеме одамна. Се знаеме од времето кој аз ги кршев моите заби како, и како дипломат, и како политичар, и од секој Сотир бил, ајде, можам така да кажем, добриот дух кој што по некој знал Каспер, нешто да, да шепне на овце кога било најпотребно. Да, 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 да. А и кога, кога требало. Така што уште еднаш денеска е прекрасен ден, надвор е убаво сонце. Женски ден. Женски ден, 8 март. Имаме попладнето и марш повод овој ден. Маршот ќе се случи во Скопје, каде што повторно ќе се одбележува тоа што е суштината на овој ден, односно борбата, стремежот за равноправност на жената во обштеството. Ке повторам, македонското обштество далеко стигна, но уште подолг пат е пред нас. Среќен 8 март на сите дами. Ја затвараме оваа работна седмица во Радио Лидер и ве чекаме следната недела, следниот понеделник, кога ќе ве освежиме со нови политички содржини.